Положување на свечени изјави за нови царински службеници, доделување плакати и благодарници за долгогодишната успешна работа, но и награди за најмалите и студентите кои на најдобар начин преку цртежи и есеи ја представија темата «Границите разделуваат, царината поврзува». Вака продолжи прославувањето на 20 години од постоењето на Царинска управа. Како што истакна директорот Ванчо Каргов, од 14. април 1992 година е донесен Законот за Царинска управа, со кој се институционализираше царината. Од тогаш интензивно се работело за подобрување на условите на работата на царината, како и нејзино модернизирање со цел доближување кон евростандардите. Како што беше спомнато, уште на почетокот од 92 година е започната со активности за заштита на новата граница на Република Македонија со само околу 280 вработени во тоа време. Денеска царинската управа има скоро 1200 вработени со модерна опрема, со многу реформи и се разбира со европерспектива. Една од најголемите активности кои што моментално ја имаме е работењето на исполнување на условите од технички аспект за влез и членство во Европската унија. По повод од одбележувањето на 20 годишниот јубилеј, Каргов им додели златници на вработените со 30, 20 и 10 години работен стаж. За најдобрите цртежи од ученици во основните училишта и есеи на студенти на тема «Границите разделуваат, царината поврзува» беа врачени симболични парични награди. Вработените во царинската управа ја покажаа и својата хуманост. Одвојувајќи од своите месечни примања, собраа симболичен износ на средства кои како донација ги предадоа на децата од СОС Детското село.